Прилеп доби центар за дневен престој на стари лица за активно стареење, кој претставува значаен чекор во насока на градење на хумано, инклузивно и грижливо општество. Капацитетот е 48 лица, кои што тука ќе поминуваат по 4 часа во текот на денот, а за кои пак ќе има организирано различни активности. Проектот се реализира преку Министерството за социјална политика, а со поддршка на Австриската амбасада преку Здружението Центар за развој и едукација од Прилеп и Центарот за социјална работа од овој град. Како здружение, заедно со сите вклучени соработници, ќе продолжиме понатаму со оваа услуга, навистина да им помогнеме на постарите лица поздраво, поквалитетно да живеат и да го имаат вниманието од сите нас. Со цел да им овозможиме програма и активности кои што се од нивни заеднички интерес, од психолошка, здравствени услуги, физиотерапевтски услуги, намалување на социјалната изолација, услуги за спорт и рекреација. При остварување на користење на услугата, корисникот добива решение и согласно изготвеното решение тој има право секојдневно да доаѓа во центарот, меѓутоа во одредени активности, оние што кај него предизвикуваат интерес. Сѐ уште се сеќавам кога најпрво почнавме да соработуваме на мали проекти во делот на воведувањето на социјални услуги, меѓутоа, освен поддршката од Австриското министерство, Здружението работеше на обезбедување на поддршка од Министерство за социјална политика, демографија и млади, веќе сега може да се забележи дека имаме многу добри практики и услуги, сме на добар пат, има многу предизвици, но да продолжиме и понатаму. Просториите ги обезбеди Општина Прилеп, која што партиципираше и со дел од финансиите. Центарот ќе може да го користат и старите лица од општините Кривогаштани и Долнени. Се створила програма која што треба да им даде една дополнителна активност на овие луѓе кои што ни се особено важни за градот Прилеп, за општеството, затоа што тие се причината зошто овој град го добил овој развој кој што денес го има. Спомнав. Ќе има можност нашите сограѓани од Кривогаштани, посебно ми е драго што општината Кривогаштани е партнер во овој проект, ќе имаат можност заедно тука да се дружат, меѓусебно да споделуваат искуства, да имаат рекреација, едукација, психосоцијална поддршка од стручни лица и со тоа да им биде овозможено намалување на нивното чувство за осаменост и социјална изолираност во периодот во кој се наоѓаат. Центарот ќе работи секој работен ден од 8 до 16 часот, а апликации за секој кој што ќе сака да доаѓа тука може да поднесе до Центарот за социјална работа во Прилеп.